Почитувани, тоа беше прилогот на Бизнис 21. Погледнавме дека над 1,5 милиарда евра за 17 години сме потрошиле за субвенции за земјоделството. Требаше да добиеме повеќе и поквалитетни домашни производи. Каде завршија, господин Каракашев, субвенциите? Зошто производството ни се намалува на толку на 1,5 милиарди евра дадени пари за субвенции во земјоделството? Па јас овде би се надоврзал и би кажал само една споредба би направил со Словенија, за да биде сликата малку појасна. Значи, Словенија е една држава што е слична на нас, иако е во Европска унија. Таму годишно се исплаќаат субвенции во висина од 600 милиона евра према земјоделците. И во оваа прилика сакам да спомнам еден податок. Значи, секој динар вложен во земјоделие, јас ви гарантирам дека ќе се врати најмалку со еднаш до два пати. Така да никој да не може да каже дека парите што се вложуваат во земјоделието, значи се фрлени пари. Проблемот е што тие субвенции се многу малку за да продуцираат развој, значи видлив развој во земјоделието и повеќе имаат, ајде да наречеме, популистичка функција, него што имаат вистински генератор на развој. Тоа е едната работа. Втората работа не се насочени наменски, значи. Повеќе се користат да се гасат пожари. Значи немаат таа развојна компонента. Значи ние буквално субвенционираме се и сешто. Така. Баш вчера слушам на телевизија, ај сега да не напоменуваме значи кој се шо се. Значи државата мора да даде приоритети. Што имаме приоритет ние за државата, односно за граѓаните? Кои се приоритети? Значи субвенциите мора да бидат едно развојни, второ да бидат стимулативни, значи да генерираат развој. А ние сега како што ги овака даваме субвенциите, да, треба да има субвенции, пошто ние сите стопански гранки ни се важни, ние смееме да ги губиме тие субвенции. Колку се толку се добро дојдени. Меѓутоа, ако сакаме да имаме вистински развој во земјоделието, ние мораме сериозно како држава, значи да се заложиме и да инвестираме во земјоделието. Во тој контекст ќе ги спомнуваме и следно. Значи мора да се инвестира у преработувачки капацитети. Мора да се инвестира, да речеме, да имаме додадена вредност на производ. Откупно-дистрибутивни пунктови, значи да се комплетно да се направи на реорганизација на земјоделието. Сега како што стојат работите, имаме едно стихино производство, немаме стратегија, имаме во одредени моменти на хиперпродукција, други моменти имаме дефицит на производи, каде цените ни добиваат астрономски цени добиваме. Ако државата направи добра развојна стратегија, да се избалансира тоа, значи нема да ги имаме тие пикови, нема да се јавува хиперпродукција, односно моменти кога ќе ги имаме, пример да речеме, ние парадоксално да имаме, да речеме, у јули месец, август месец имаме цени, астрономски цени на патлиџан, што кај нас не е својствено. Баш тај период ние треба да имаме прифатливи цени. И преска ве прашувам, зошто е тој проблем? Тој проблем е за тоа што ние, значи, сега се случува еден парадокс. Сите брзат со тоа реженско производство да стасат порано да фатат цени. Меѓутоа што се случува? Имаме и климатски промени. У покасни период, значи, имаме некои температури високи, што ние, например, сме спречени ко земјоделци да се избориме со тие климатски промени. Ние трпиме штети. И сега науката има мерки за тоа. Има заштитни мери, мрежи, има значи механизми како да се заштитиме. Треба и у тај дел да се насочиме, значи да се бориме со тие климатски промени, да се инвестира и у тај дел. Значи се може да се направи, ама треба да се седне и сериозна анализа да се направи на сите проблеми, да се направи една издржана стратегија и да се види у кој правец ќе се движиме. Односно, најбитно од се да се утврдат приоритети. Кои ни се тие приоритетни граѓи што ние треба да ги движиме напред. Вака како што одат работата не е добра, нити за државата, нити за нас како земјоделци. Еве сега во прилог на ова ќе ви го спомнам тутунопроизводството. Тутунопроизводството државата малку посвети во претходните 2 години внимание и сами гледате колкава експанзија доживува тутунопроизводството во Македонија. И луѓето радикално веќе се насочило таа гранка, значи гледат неко рентабилност, економичност. Иако да речеме лично за нас како земјоделци не би требало да биде приоритет, пошто на нас треба да биде приоритет храната. Затоа што ако обезбедиме здрава храна, ќе имаме здрава нација. Ако немаме здрава храна, немаме здрава нација. Значи тоа е директно врзано со опстанокот на нацијата. Господине Максимов, според вас, каде ја сгрешивме работата со субвенциите? Тоа што го каже и господин Каракашев, субвенциите не се вложуваат на право место. Се исплаќаат во денарска противвредност. Ние, како ризопроизводители, секогаш инсистиравме тие субвенции што ги кажуваат да ни дадат семенски материјал.
Така. Ние во државата немаме производство на семенски материјал и тој не е еден од најголемите проблеми во ризопроизводството. Субвенциите се зголемени од 18,1 на 21 сега по хектар. За семенски материјал, доколку по себе се 28, меѓутоа за жал семенски материјал, кажав, нема. И тука е најголемиот проблем во државата, што се вложува во земјоделието, многу средства вложува по основ на субвенции, меѓутоа не ги повраќа назад, бидејќи дисте ние не може, ако сега јас земам семенски материјал, нема од каде да го земам, а добил сум субвенции, јас ќе ги потрошам по друг основ, негде на друго место. Значи не се вложува директно во земјоделието.